Климатските промени ќе не остават без храна. Секоја година родот на нивите е се помал. Најголеми загуби се бележат кај овошјето и грозјето. Ланската година не беше добра за нас овощарите. Пролетта беше касно, се измрзна овошките. Малко приноси, нещо имаше цена, ама во Македонија се още нема доволно пласман. Драстичните промени на температурата, појавата на град, мраз, поплави, опекотени кај растенијата, болести и штетници. Сето тоа веќе е реалност. Има ли начин се во ова да се ублажи? Маглувачите и со градовината мрежа кои што ќе ја спрече паѓањето на сланата директно врз овошките, мислам дека ќе се подобри родноста. Цел да обезбедат и високи приноси и квалитетни плодови, а со можност да применуваат хемија, ама тоа да биде тогаш кога треба. На времето и условите не може да се влијае. Но ако сакаат да обстанат, земјоделците мора да се прилагодуваат и да бидат отворени за новините во земјоделието. Кој се реже прачката после да се дрове, да не се сфрла надвор, тоа да остане како ѓубри во земјата, во почвата, да остане, например, може мулчар, например, јас имам потреби од мулчари, јас имам потреби за ѓубрење, например, има депозитори за ѓубре, што директно во жилот се воспоставуваат ѓубриња спрема потребите на почвата. И имаме потреби за земјоделство, секогаш излеват нови модели, нови механизации што има потреба да се искористат и по да се олесна работата, а и да има подобар квалитет на производот. Сепак отвореноста на земјоделците кон новите технологии во источниот регион оди тешко. Резултатот е намалување на приносите, големи трошоци и сиромашни разочарани земјоделци.